прв дневник на О2. Македонија солидарна, се собираат средства за поплавените подрачја во Македонија. Состојбата во Охридскиот регион стабилна. Општина Охрид е една од водечките во земјава во социјалната политика и грижата за социјално ранливите категории на граѓани. Градоначалникот ветува дека ќе се реши статусот на вработените во дневниот центар за лица со посебни потреби зраци. Денеска е светски ден за борба против ракот во О2 и за ракот на кожата. Крводарителска акција во секторот за внатрешни работи Охрид. Ова се дел на станите кои ги обработувавме денеска. Гледајте не. Во Охрид состојбата со поплавите стабилизирана, а за да се спаси новаци ќе се урива патот за рек Битола. 4. февруари, светски ден за борба против ракот. Авион на Трансазија удри во мост и се сруши во река. Започна акција за собирање на средства за граѓаните од поплавените подрачја во Македонија. Во Охрид состојбата е нормализирана и поплавите не се од огромен размер, додека во источниот дел на нашата земја најпотребно е да се испрати флаширана вода за пиење и средства за хигиена. Граѓаните веќе ја покажуваат својата хуманост и почнаа да донираат. Екипите на Црвениот крст Охрид на терен, председателот Сашо Точков вели дека нивните екипи ги посетиле поплавените делови во градот и разговарале со граѓаните чии домови беа поплавени. Она што е важно да се напомене е тоа што поплавите не се од огромни размери, потенцира тој. Но некоја голема побарувачка или барање од страна на луѓето за вода за пиење нема секако, затоа што градскиот водовод функционира, водата е добра за пиење, нема потреба од таква вонредна состојба. Нашите екипи се подготвени да интервенираат доколку е потребно и во струшкиот регион. Тој додава дека ситуацијата во источниот дел од Македонија е алармантна и започната е акција на Црвениот крст на Република Македонија. Кон истата се приклучува и нашата организација за прибирање на потребните средства како средства за хигиена и флаширана вода. Тие потреби се состојат пред се од вода за пиење, затоа што водоводите не произведуваат во овој момент чиста вода за пиење во тој регион на Чешиново, Блешево и Струмичкиот регион. Водата не е безбедна за пиење, така да е добро да се собере количина. Тоа го прави и Црвениот крст на Република Македонија во нивните магазини во Скопје. Магазините во нашиот Црвен крст се отворени, а граѓаните веќе се јавуваат за да донираат потребни средства. Најпотребна засега е флашираната вода за пиење, која сме во можност да ја дистрибуираме до поплавените делови во Источна Македонија. Упатувам апел секој кој е во можност да сврти на отворените броеви за донација со цел да помогнеме. До организацијата на Црвениот крст од Охрид понудена е помош од страна на организацијата на Црвениот крст од Крагуевац и Јужице, Србија. Состојбата во Охридскиот регион стабилна. Во поплавените делови на градот водата се намалува, велат од Центарот за управување со кризи во Охрид. Не постои опасност од поплавување. Нивото на водата во езерото е на безбедно ниво, а браната во општина Дебрца е стабилна, додава од Центарот за управување со кризи. Раководителот на Центарот за управување со кризи во Охрид, Митко Темелковски, во телефонски разговор за О2 телевизија потврди дека состојбата во општина Охрид е стабилна. Во поплавените околни села во општина Дебрца настанатите водотеци веќе се намалуваат, објаснува тој. Онаа заробена вода која има во градот веќе се намалува и не станува збор за поплава. Нашите екипи се излезени на терен цело време каде се врши проценка на настанатата штета. Пошто потоа посебна комисија ќе ги разгледува и оценува барањата на граѓаните за оштета, која ќе биде обезбедена од страна на локалната самоуправа. Состојбата со браната во општина Дебрца е безбедна, а нивото на водата е стабилно и засега не постои никаква опасност од поплавување. Исто така и нивото на вода во Охридското езеро е на безбедно ниво. Со цел да не се поплави битолското село Новаци, започна рушење на регионалниот пат кој од Битола води до општината Новаци и до рек Битола. Со дозвола од Министерот за транспорт и врски Милеја Накиевски, ангажирана е голема механизација со која ќе се пресече патот на 100 метри од браната на рек и од излијаниот 9-ти канал. На тој начин ќе направиме вештачко испуштање на најдојдената вода, со што ќе спречиме поголеми материјални штети, истакна градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски.
Започна рушењето на регионалниот патен правец кој од Битола води до општина Новаци и до рек Битола. Со пресекувањето на патниот правец се очекува да се намали нивото на надојдената вода од пробиеното корито на Црна река за 1 метар. Со дозвола од министерот за транспорт и врски Милеана Киевски ангажирана е голема механизација со кој ќе се пресече патот на 100 метри од браната на рек и од излјаниот 9 канал. На тој начин ќе направиме виштачко испуштање на надојдената вода, истакна градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски. Поради овој прото бидејќи на овој дел, кај ќе осечиме асфалтот, затворен е кругот, тука нема кај да води ова вода, се пренасочува према Новаци во стамбените објекти. Зато се одлучиме на ваков потек, за да му дајме пролаз на овие поплавени површини, да има проток према Рибарци, Гнеотино, Брод и 10-тиот канал кој се влива во река Црна. Тој додаде дека изминативе денови биле превземени сите потребни превентивни мерки, но и дека се евакуирани повеќе жители од поплавените куќи. Големи ќе бидат материјалните штети во домовите на нивите во Пелагониското поле, но и во манастирот Света Богородица каде има навлезено 2 метри вода со што се оштетени фреските. Поврзувањето на населението од општината Новаци и Битола во наредниот период ќе се одвива преку обиколницата што води кон селата Добромири, Агларци, Дедебларци, Добрушево до Тополчани, каде ќе можат да пристигнат во Битола, додава Котески. Граѓаните на општина Новаци велат дека поплавени се дел од куќите кои се на почетокот на селото. Каналот 9 е скинат и цело поле е поплавено. Имаме да речем 20% од селото се поплавени куќи. Кухниот имот му е поплавен. Е сега тоа е загрижувачки за тие што јас сум малце погоре. Две-три куќи се веќе поплавени долу. Едната се одвојува за да падне, другите ваму има над 200-300 вреќи ставено, има потпори. Ако се скини, ќе бега водата надолу по теко на крај Црна, на кај Рибарци, Гнеотино. Директорот на Центарот за управување со кризи Шабан Салиу рече дека ако е потребно, ќе се направат и други вештачки корита за истекување на водата, со цел да се избегне поголема опасност од поплавување на селата во општина Новаци, но и да се избегне опасноста водата да навлезе во куќите и на земјоделските површини и да предизвика големи материјални штети. Ова одлука беше донесена по состанокот на регионалниот кризен штаб во координација со првиот човек на републичкиот кризен штаб, министерот Милеана Киевски. Учениците од основното училиште Братство Единство Охрид во соработка со Црвениот крст организираа хуманитарна акција со цел да ја покажат својата хуманост и да го дадат својот придонес за помош на загрозените од поплавените подрачја. Акцијата ќе трае во периодот од 5 февруари до 8 февруари. Со надеж дека нашиот хуман гест ќе ве поттикне и вас, ве покануваме да ни се придружите, велат од основното училиште Братство Единство. Нова авионска несреќа го шокираше светот, а во истата својот живот го загубиле најмалку 16 лица. До несреќата дошло откако авион на авиокомпанијата TransAsia Airlines со крилото удрил во еден од мостовите во близина на главниот тајвански град Тајпеј и притоа се срушил во реката. Трагедија се случи во предградието на Њујорк, кога воз се заби во автомобил кој останал заглавен на железничка пруга, при што загинаа 7 лица. Околу 30 лица загина откако патнички авион на компанијата TransAsia Airlines со 58 патници и членови на екипажот падна во река во Тајпеј. Патничкиот авион ја изгубил контролата и паѓајќи со крилото, најпрво удрил во такси возило и во мост, пошто паднал во реката Келунг, недалеко од главниот град на Тајван, Тајпеј. До несреќата дошло само 3 минути по полетувањето на авионот од аеродромот на Тајпеј кон островите Кинмен, југоисточно од кинескиот град Ксиамен, објавила ЦНА. Контролорите на летот изгубиле контакт со авионот во 3 часот и 55 минути според локално време. Околу 170 членови на противпожарната служба и на медицинскиот персонал се трудат да спасат и да им помогнат на преживеаните. Спасувачката акција се уште е во тек, а досега 16 патници се спасени, додека неколкумина патници се уште се водат како исчезнати и се предпоставува дека се заробени во трупот на авионот. Како што соопштува тајванската влада, од 58 луѓе во авионот, 53 биле патници и 5 мина членови на екипажот. Главно се работи за кинески туристи кои се враќале на копно. Причините за несреќата за сега не се познати.
Најмалку 7 лица загинаа, 12 се повредени, откако приградски воз се судрил со автомобил на железнички премин северно од Њујорк, како што изјавил гувернерот на државата Њујорк, Ендру Куомо. Во несреќата загинала жената која го управувала джипот и уште 6 патници од првиот вагон на возот кој пламнал во оган. Несреќата се случила кога жената излегла од автомобилот за да се ослободи од рампата, која паднала врз задниот дел на возилото среде железничкиот премин, а токму во тој момент наишол возот. Според портпаролот на железничката компанија Metro North Railroad, возот кој се движил по линија на северните предградија се судрил со джип на преминот во районот Валхала. Првично се запалија автомобилот и предниот дел на возот, а патниците биле преместени во последните вагони. Додека возот горел, во него имало 750 лица кои не биле во можност да излезат. Огнот повредил најмалку 12 луѓе, пренесуваат американските медиуми. Општина Охрид е една од водечките општини во Република Македонија во делот на водење социјална политика и грижа за овие категории луѓе. Уште една потврда за реализирани ветувања во поглед на заложбите за подобрување на условите за живот на социјално ранливите категории, субвенционирање на делот трошоците на овие категории луѓе, континуирани стипендии на студенти, помош за семејствата чии семејства биле опожарени, поддршка за дневниот центар Зраци, се само дел од проектите кои ги реализира локалната самоуправа од Општина Охрид. Ова не е се, тука не застануваме. Нашата борба за подобра иннина на охријани продолжува и во иннина, истакна на денешниот презградоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Општина Охрид е една од водечките општини во Република Македонија во делот на водењето на социјална политика и грижа за социјално ранливите категории, истакна на денешната пресконференција градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски. Тој потенцира дека ова е уште една потврда на реализираните ветувања и нивни заложби за подобрување на условите за живот на овие категории луѓе. Општина Охрид на месечна основа во износ од 600 денари субвенционира одредена сума на комунални трошоци на социјално ранливите граѓани од Охрид, што тие ги имаат кон јавните предпријатија Комунарец, Проаква, Ниско Градба и Градски гробишта. Оваа субвенција ќе ја користат околу 300 охриѓани. За период од неполни 2 години, Општина Охрид од својот буџет издвои 6.049.525 денари за да им го олесни секојдневието на социјално ранливите категории луѓе. Со овој проект за овие 300 охриѓани, Општината ќе издвојува 180.000 денари секој месец. Во насока на поттикнување на наталитетот од 2014 година до денес, доделена е парична помош на 419 мајки, а по овој основ Општината исплатила 2.327.754 денари за стипендиите за талентирани студенти од 2013 до 2015, веќе се исплатени вкупно 1 милион денари, а овој проект ќе продолжи да се реализира и во иднина, истакна на денешниот прес Никола Бакрачевски. Локалната не ги заборави и семејствата чии куќи беа опожарени во минатото, додаде Бакрачевски. И во период од 4.4.2013 година до 31.12.2014 година. За опожарените објекти Општина Охрид исплатила вкупно 2.475.771 денар. Градоначалникот Бакрачевски истакна дека Општина Охрид обезбеди и средства за работно ангажирање на лица кои ќе работат со децата од дневниот центар Зраци. Тука не застануваме, нашата борба за подобра иднина на охријани продолжува и во иднина, истакна на денешниот прес градоначалникот Никола Бакрачевски. Локалната самоуправа е во постојана комуникација со Министерството за труд и социјална политика, но и совработените кои континуирано се ангажирани во работата на дневниот центар за згрижување и адекватна нега на лица со посебни потреби Зраци. Општина Охрид веќе успеа да обезбеди средства за исплата на вработените лица кои ќе ги негуваат овие категории граѓани. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски тврди дека ќе се искористи секоја можност за да се реши статусот на сите вработени во овој центар. Јас напоменав дека ние до сега во два наврати успеавме да обезбедиме средства во трајање од 6 месеци за исплата на надоместоците за работно ангажирање на лица кои што се грижат за лицата со посебни потреби згрижени во тој центар.
Ние како Община Охрид и како локална самоуправа, која што секако дека има обврска да води сметка за сите наши граѓани, во кои се вклучува и лицата и вработени, и лицата сгрижени во тој центар, ќе продолжиме понатака континуирано да го поддржуваме тој центар и секако дека ќе искористиме секоја можност за конечно решавање на дефинитивниот статус на сите оние кои се ангажирани во тој центар и евентуално сите оние активности да се приклучиме кон сите оние активности кои што Министерството за труд и социјална политика ги планира за ваквите категории на граѓани. Светот денес го одбележува Светскиот ден за борба против ракот во Македонија во текот на минатата година. Алармантно подигната бројката на заболени на рак на дојка, а старосната граница се повеќе и повеќе се спушта и се почесто се соочуваме со млади пациенти кои што се заболени со овој вид карцином. Оздружението за борба против ракот Борка апелираат што повеќе да се обрне внимание на своето здравје, зашто само на таков начин ќе бидеме тука и со своите блиски. Со апел до граѓаните што повеќе да обрнат внимание на своето здравје, да прават редовни превентивни прегледи, особено жените кои се позагрозена група во однос на малигниот канцер, и малку повеќе да посветат внимание на себе, и оваа година Сдруженијето за борба против ракот Борка го одбележува Светскиот ден за борба против оваа болест. Тие се активни веќе 8 години и во текот на целата година непрестано организираат активности за подигнување на свеста за борба против сите видови на рак во Македонија. Едноставно сметаме дека треба повеќе да се работи на подигнување на свесноста, на едукација и на информирање на граѓаните, затоа што сепак има примери дека ракот е сепак потенцијално излечива болест во Република Македонија, меѓутоа доколку се открие на време, особено на некои видови на карцином, каде што навистина преживувањето е над 95%. Од Сдруженијето додаваат дека постојат многу програми кои не се имплементирани, како што е скрининг на ракот на дојка, но сепак постојат опортунистички скрининзи и поволности кои луѓето можат да ги искористат. Одбележувањето на некаков светски ден или недела служат само за да го поттикнат населението повеќе да размислува на некаква тематика. А ние во Борка во текот на целата година имаме бројни активности, предавања, зашто сметаме дека само со секојдневна работа во текот на целата година, најмногу го би се придонесло за подигнување на свеста за карциномот, изјавува Биба Додева, председател на Сдруженијето за борба против ракот Борка. Конкретно имаме зголемување на бројот нели во Република Македонија за ново откриени пациенти секоја година, меѓутоа за жалост секога тоа се уште е, да кажам, проблем, бидејќи немаме реална статистика на точната инциденца, точната превеленца, значи морталитетот за малигните заболувања, и тоа е една од работите на кои што се трудиме дека оваа година нешто ќе се смени, да имаме конкретен регистар токму за овие бројки. Додева дополнително објаснува дека според статистиката објавена на крајот на минатата година, алармантно подигната е бројката во Македонија конкретно за заболени на рак на дојка, а старосната граница се повеќе и повеќе се спушта и се почесто се соочуваме со млади пациенти кои што се заболени со овој вид карцином. Раното откривање на ракот на кожата, како и на сите други типови на рак, е најзначајно во успешноста на лекување на истите. Доктор Зоран Костојчиновски, дерматолог во Јавна здравствена установа Обшта болница Струга, вели дека кога станува збор за ракот на кожата, треба да се следат сите промени на кожата, а преку дермоскопско испитување се добиваат информации дали има проградирање на промените или промените се во фаза на мирување и нема потреба од понатамошни интервенции. Најопасен од кожните ракови заболувања е меланомот на кожата. За рано откривање на ракот на кожата многу се битни на времената самоконтрола, како и контролата од матичен лекар, вели доктор Зоран Костојчиновски, дерматолог во Јавната здравствена установа Обшта болница Струга. Тој додава дека преку дермоскопско испитување се добиваат информации дали има проградирање на промените или промените се во фаза на мирување и нема потреба од понатамошни интервенции. Сите промени на кожата кои што мируваат треба да се пратат, додава Костојчиновски.
Посебно тие пеги кои што се во ниво на кожа, да кажам, ако почнат да се зголемуваат, ако почнат да променуваат боја или да карварат, во тој случај веднаш треба да се јават пациентите на лекар како би се презеле одредени активности да се превенира лошата прогноза на болеста, посебно за малигниот меланом, кој што е еден од најмалигните тумори на човечкиот организм. Тоа што е битно во спречувањето на појавата на рак на кожата и едукацијата кај пациентите, која вршиме покрај преку медиумите и со предавање на децата во училиштата. Навременото откривање е најзначајниот фактор во успешно лечење, потенцира Костечиновски. Све што е навреме фатено и све што е од доктор коректно лекувано, ја мислам со 100% успех може да се спречи, да дојде до поголеми оштетувања на било кој дел од организмот, на било кој тип на рак на човечкиот организам кој што се јавува. Костечиновски додава дека најчести причини за појавата на ракот на кожата е изложувањето на штетните сончеви зраци, посебно во нашиот регион кај земјоделците и рибарите. Типовите на кожа, пред се оние кои немаат доволно пигмент меланин во кожата, значи плавите особи се ризични за појавата на раковите заболувања, како и постарите луѓе, но и наследниот фактор има голем удел, додава Костечиновски. По подолга расправа, Советот на самостојниот синдикат за образование, наука и култура на вонредна седница синоќа оцени дека е постигнат договор помеѓу СОНК и ресорните министерства по барањата кои беа причина за генералниот штрајк. Советот донесе одлука генералниот штрајк да биде прекинат во сите основни и средни училишта, како и во градинките. На состанокот присуствува и министерот за образование и наука Абдулаки Мадеми, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски. Од Министерството за образование потврдуваат дека двете страни постигнале договор за социјален диалог. Секторот за внатрешни работи Охрид заедно со Црвениот крст и Заводот за трансфузиологија денеска реализираа крводарителска акција. Одзивот добар, 15 службеници на СВР Охрид даруваа крв. Инаку секторот за внатрешни работи Охрид организира најмалку 3 крводарителски акции во текот на целата година, вели портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Прва крводарителска акција за ова 2015 година, на која вкупно 15 службеници на СВР Охрид ја даруваа драгоцената течност. Портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски за О2 телевизија истакна дека вакви крводарителски акции треба почесто да се спроведуваат. Ова е традиционална активност на СВР Охрид во делот на дарувањето на крв, која што најмалку 3 пати годишно се реализира со Црвениот крст и Заводот за трансфузиологија. Сметаме дека и СВР Охрид треба да биде дел од хуманата активност за дарување на драгоцената течност. Вакви крводарителски акции треба почесто да се организираат за да им се помогне на оние на кои им е потребна оваа драгоцена течност. СВР Охрид нека биде добар пример за сите кои сакаат да спасат живот и да им помогнат, бидејќи не знаеме кога ќе бидеме немокни и ќе ни биде потребна ваква помош, ќе ни треба крв, додаде за О2 портпаролот на СВР Стефан Димовски. Црква стара 1500 години исплива од езеро во Турција. Тоа само ја потврдило легендата за постоење на голема историска црква која датира уште од 4 век, а која е посветена на апостолот Павле. Се предпоставува дека црквата поголемиот земјотрес кој во 740 година по Христа ја погодил територијата, потонала во езерото за повторно да се појави по 1500 години. Истражувачите и жителите на византискиот град Изник, некогашна Никеја во турската провинција Бурса, биле изненадени кога под површината на езерото се појавиле темели на некогашна византиска православна црква која е стара околу 1500 години. Професорот Мустафа Сахин од одделението за археологија на Универзитетот Улудак во Бурса вели дека темелите испливале на 2 метри длабочина на 20 метри од брегот. Тој вели дека историските податоци говорат дека изградбата на црквата почнала во 313 година, а била завршена најверојатно во 500-та година. Професорот Сахин наведува дека на истото место би требало да лежат и темелите на локалниот парламент од римско време. Покрај римското здание била изградена и величествената црква која најверојатно доминирала во тој регион. Овие значени настани го означуваат почетокот на изградбата и на другите величествени храмови на територијата на Мала Азија, во сите градови каде што живеела христијанска популација и во сите римски провинции.
Се предпоставува дека црквата поголемиот земјотрес, кој во 740-та година по Христа ја погодил територијата, потонала во езерото, за повторно да се појави по 1500 години. Всушност се смета дека тоа бил еден од првите големи храмови што ја краселе тогашната православна Мала Азија. Со ово откритие, конечно се докажале како точни локалните легенди за постојање на голема историска црква од 4. век, посветена на светиот апостол Павле. Овој петок боите на Македонија уште еднаш ќе бидат презентирани пред европската јавност. Овој пат станува збор за учество на македонските каратисти на Европското првенство, кое ќе се одржува во Цирих, Швајцарија. Во дневникот на О2 и за петте синокешни надпревари од најатрактивната кошаркарска лига, каде домакините однесоа победата на три од средбите. 35 каратисти во кадетска, јуниорска и конкуренција на јуниори до 21 година ќе ги бранат боите на Македонија на Европското првенство кое ќе се одржува во Цирих, Швајцарија, почнувајќи од петок 6 февруари 2015 година. Селекторот Александар Кузмановски ќе ги води кадетите. Арлидин Хусейни е задолжен за јуниорите, а Златко Димовски е задолжен за надпреварите каде каратистите ќе изведуваат кати. На минатото Европско првенство во Лисабон, македонските каратисти освоја 4 медалји. Берат ја купи се закити со златен медал, Мартин Стојменов со бронза, како и Пуликсена Јовановска и женскиот ката тим во надпреварите каде презентираат кати. Синоќа во НБА Лигата се одигра 5 надпревари, каде фаворизираните екипи очекувано славеа над своите противници. Најобедливата победа забележа тимот на Golden State Warriors, кој на гостински терен го совлада тимот на Sacramento Kings со 96-121. Војните ја најавија победата уште во првиот дел над преварот, а на одмор заминаа со резултат од 42-63. Стефан Кјури и Клей Томпсон беа единствените стартери кај Golden State кои постигнаа двоцифрен број поени. Кјури го заврши над преварот со највисоки за својот тим 23 поени, на кои додаде 9 асистенци и 3 украдени топки, додека Томпсон реализираше 14 поени и една асистенција. Кај поразените домакини Демаркус Козинс и Руди Гей комбинираа 46 поени. Демаркус имаше одличен настап каде постигна 26 поени, а додади 11 скока, 4 асистенции, 3 украдени топки и 4 блокади. Додека Руди реализираше 20 поени и 3 скока за 37 минути поминати на паркетот. Втората екипа која победи на гостински терен е Бостон Селтикс. Тие со доминантна игра во текот на целиот надпревар славеа на Нью Йорк Никс со 97-108. Најефикасен на надпреварот беше играчот на Бостон Авери Бредли со 26 постигнати поени, а Кармело Ентони од таборот на домакините реализираше 21 поен и 6 скока. На останатите три надпревари домакините не дозволија да бидат поразени пред својата публика. Портланд минимално славеше на Дјута Джес со 103-102. Детроит го угости тимот на Мајами Хит во дуелот кој заврши со резултат од 108-91. И Филаделфија се избори за 11-тата победа сезонава, победувајќи ги Денвер Нагетс со 105-98. Локалните жители во Саратов, Русија, станаа сведоци на необична појава. Во градот падна портокалов снег, информира информативната агенција Свободние новости. Во областниот центар за хидрометеорологија и мониторинг на животната средина го објаснија настанот со минувањето на циклонот Западна Сахара над регионот. Воздушната маса ни дојде од Северна Африка преку Средоземното и Црното море. Воздушната маса од Сахара, полна со прав, откако примила еден дел песок и влага, сега паѓа на европскиот дел на нашата земја и Кримскиот полуостров, а таквата необична боја му ја дава обичниот песок, соопштил раководителот на регионалната метеоролошка служба Михаил Болтухин. Според метеоролозите, портокаловиот снег не представува никаква опасност. Жолто-портокаловиот снег нема да му наштети ни на човекот, ни на животните. Апсолутно нема потреба од страв. Не падна камења, прецизираше Болтухин.
Утре времето ќе биде променливо облачно со локални врнежи, претежно од снег со слаб до умерен интензитет. Врнежите ќе бидат повеќе застапени во западниот регион. Во петок предпладне ќе има нов поинтензивен влажен бран со врнежи претежно од дожд на планините од снег. Ќе дува умерен повремено засилен југоисточен ветар. За време на викендот ќе преовладува променливо време со повремен слаб локален снег. Почитувани, на телевизија О2 следевте дневник. Флеш вестите се во 18 часот, а дневникот 2 во 20 часот. Ви посакуваме пријатно попладне со програмата на телевизија О2.